Дефинирана е поделбата на замениците министри во новиот владин кабинет, а имињата можно е да бидат доставени до собранието и во текот на утрешниот ден. Премиерот Заев не ги открива кандидатите затоа што разговорите меѓу коалициските партнери се уште траат. Верува дека парламентот ќе ги избере работните тела за да може да функционира. Подготвено е се за да можем да ги дадам предлозите за заменици министри до собранието, а собранието веројатно после 20 ќе одлучи да ги стави на дневен ред. Не можам да кажам имиња заради тоа што се уште не сум утврдил до крај со партнерите. Дел од партнерите кои што ги имат позициите на своја одговорност токму во заменичките места, соопштија одредени имиња. Јас како мандатор не сум до крај подготвен заради тоа што се уште правам интервјуа со кандидатите. Дуј ќе добие 5 заменици министри. Неофицијално, во Министерството за внатрешни работи ќе оди Назим Буши, во Правда Агим Нухиу, во Здравство директорот на Ургентен центар Илир Хасани, во Одбрана Башким Хасани, а во Транспорт и врски членот на Судскиот совет Беким Реджепи. Коалицијата Можеме се уште не ги открива своите кандидати затоа што дел од нив треба да бидат од редовите на коалициските партнери на СДСМ, кои останаа без представници откако беа укинати 7-те министерски функции без ресор. По изборот на замениците министри ќе отпочнат и разговори за третиот ешалон, државни секретари, директори на јавни предпријатија, агенции, фондови и други институции.